приказнато од тридневниот фестивал на крајбрежјето на Дојранското езеро, The Festival, во кратки сегменти изгледа вака. Екипата на 1 ТВ со импресии од 8-миот поред The Festival, во утрешното издание на Showbiz. А во овие неколку минути, ќе погледнете што ви носиме од Дојран. Ексклузивно интервју со британската звезда Pink, македонскиот композитор и пијанист Дуке Бојаджиев, најуспешниот и највлијателен босански рапер Френки и клинците кои ни доаѓаат од регионот, Koala Boys. Сите детали од кампот на посетители на The Festival, што повеќе ги мачи, дождот, комарците или пак мамурната глава. Зошто одбраа кампување на The Festival? Сите одговори во утрешната репортажа од The Festival. И откриваме какво изненадување приреди Password продукција за сите посетители. Бидете со нас, почувствувајте ги позитивните вибрации од The Festival и позитивните импресии од 1 ТВ.